ако присебно си ладен, кога сите други, паниката ја пишат на делата твои, а разбирачка имаш за сомнежни слуги, ама држиш до себе и нич не ги броиш. Ако кога чекаш, не тускаш и пцуеш, и не плукаш никога плукнат ти си, и кога те мразат, злоба не те труе, ама сепак не се петелиш комисир. Ако сон сонуваш, без роб да му станеш, ако мисла товиш, ама само како алат, ако победа и пораз умееш да сванеш, дека измамата иста во тебе ја палат, ако истрпиш кога подлец глупак лови, со вистина твоја во измамно руо, ил кога животот кон бездна ти плови, а ти почеш нов, ко да си насуво. Ако накуп собрано се што си имаш, го ставиш под ножот на фрлен зар, па мртов ладен, загубата ја примаш, без протести завис за туѓиот ќар. Ако папсале срце, жила, нерв и маде, а умееш да ги стиснеш пак да дивеат, па наспроти билансот што ти е јаден, ќе можеш да викнеш, ќе преживеам. Ако зла толпа смируваш, без да ја молиш, ако и кралот си држи смисъл за хумор, ако за душман ни другар уво не те боли, а сепак те сакаат да си бидете кумој, ако полниш минута, што без милост тропа, со 60 мига долг пас што си минал, твоја ќе е земјата и без да си истопан, и што е побитно, ќе станеш човек, ти сине.